Во емисијата Македонски траги зборуваме со професор доктор Ацо Гиревски, инаку популярно јас би нарекла индекс број 1 на Богословскиот факултет. Па кажете ни нешто воопшто за вашите почетоци. Она што спомнате индекс број 1, јас се уште не бев на факултетот, тоа беше 1977-та кога се формираше. Тогаш бев референт во архиепископијата и некој друг ја вршеше таа служба со иматрикулација на студентите. Така што кога станав јас референт по студентски прашања, веќе се најдов како индекс број 1. Тоа најверојатно заради презимето Гиревски, кое веднаш не ли во нашата азбука е во почетните букви. И потоа, откако дојдов на факултетот, се дипломирав јас исто така на овој факултет, па станав секретар долго време, 20-тина години. Меѓувремено бев избран за еден од првите асистенти, затоа што пред тоа дојдоа професорите од матичната комисија како редовни воредни, и потоа коптиравме уште неколку со звањата предавачи и виши предавачи, и кога требаше првиот асистент да се прими, испадна моја општа радост да бидам избран на професорот Методи Гогов, подоцна архиепископот Михел, го зедов предметот пастирско богословие, подоцна да ги земам уште и двата негови предмети, тоа се омелитика и вовето теологија. И ден денеска ги имам сите тие три предмети, со додавка уште еден, а тоа е агеологија. Отец Гиревски, кажете ни нешто за вашиот призив во црквата. Јас мислам дека е тоа заслуга само на моите родители, но посеќавање, се сеќавам на две случаи кои сметам дека призивот е многу поодамна. Мајка ми е се уште жива и таа кажува дека уште на мали нозе, дури кога сум се подпирал на столица или на кревет, сум подпевнувал, но така развлечено, најверојатно е тоа некоја снимка од свештениците кои доаѓале во нашиот дом, тоа што би денеска стручно би се нарекло рецитатив. Тоа е едната случка. И втората случка е во нижите класови требаше да се изведе една детска представа и секој требаше да има маска на себе. И се сеќавам дека тогаш јас избрав да бидам свештеник. И тоа практично го направив блиску до нашето училиште, имаше една продавница, отидов, седов една картонска кутија, ја распарав, направив отвор, ја ставив главата и тоа, оно што денес го носат свештениците, во вид на епитрахил. По завршувањето на Богословскиот факултет бевте и секретар, а воедно тогаш беше декан архиепископот Гаврил. Па како се одвиваше таа ваша соработка? Тоа е најдолгата служба што моја, како секретар на факултетот, се најдов од основањето. Најверојатно некој од колегите ќе говори деновиве, ние за среќа ова година славиме 30 годишнина. Јас се најдов од почетокот на факултетот, од основањето, од формирањето, од почетокот на наставата и брзо станав и асистент, така што паралелно е вршев и секретарската служба, но и наставничката служба. Е, сега имав таа среќа што му бев близок соработник на основачот на факултетот, архиепископот Гаврил, кој воедно, еве подоцна ќе говориме за неговото дело, е преведувачот на Библијата, така што се наметна и прашањето да бидам и современик, со учесник и нели да ги следам работите и кај него, да учам од него и така да напредуваме заедно со факултетот како расте, нели, денес велам 30 години навршија, како постои факултетот. Професоре Гиревски, ајде да зборуваме за некои клучни моменти од црковното живење кај нас. Вака, кога би ме прашале кои два значајни момента би ги одбележал јас од црковното живење кај нас, би рекол дека тоа се основањето, односно обновувањето на нашата црква, возобновувањето на Македонската православна црква, која се случи 1967, веќе се навршија 40 години,
јубилејна исто така оваа година. И вториот момент е преведувањето на Библијата на современ македонски литературен јазик. Е, сега, кога би ме прашале кој од овие два момента... Точно така. Точно така. Би сакал да. Тоа затоа што за обновувањето на црквата има луѓе кои се живи, учесници, историчари, кои можат по-компетентно да одговорат. А јас би сакал еме околу ова нешто да прозговараме, доколку имате време. Ето, ајте кажете ни нешто за преводите на македонската Библија, односно на Библијата на македонски јас. Е, сега, за да се зафатам со работа, научна, така да речем, за современиот превод на Библијата, на литературен јазик, требаше да се направи еден преглед на традицијата на канонските библиски книги кај нас. Па да се направи една врска како се дојде до преводот на македонската Библија на современ литературен јазик, македонски. Така што имаше потреба да се нурне во првата христијанска епоха, од основањето на црквата во Македонија. Тоа е делото на св. Апостол Павле, кој ги основа обштините во Филипи, во Солун, напише посланија, ги остави на нашето население и тие посланија и ден денеска се наоѓаат во Библијата како канонски дел на, целосната Библија. Потоа требаше да се направи преглед на периодот на Свети Кирил и Методи, па периодот на Свети Климент и Наум до нашата преродба, за да се дојде до современиот превод. И кога се испитуваше тој период, се виде дека во ранохристијанската епоха и делото на апостол Павле, неговиот однос со македонците бил многу близок. И затоа пак македонците ќе станат урник, односно пример за подоцнежната црква во Европа, па дури и во светот. Кога се вршеше преглед на периодот на светите братја Кирил и Методи, се види дека преводната традиција всушност почнува од нив. Знаеме ние дека пред големите мисии тие почнале со преводите. И на крајот, нели, по смртта на свети Кирил, делото ќе го заврши свети Методи заедно со неговите надарени ученици, меѓу кои и свети Климент. Начинот на преведувањето тогаш на Библијата од грчки, од Септуагинта на словенски јазик, и постапката на преводот на современиот превод, ќе видиме, ќе се сопанат во потребата од богослужбените барања. Да бидам појасен, значи, требало се преведе прво Евангелијата, кои се во употреба на литургијата, потоа псалмите, па потоа да се докомплетира целосната Библија. Е, сега, кога се дојде периодот на светите Климент и Наум, се види дека Охридската книжевна школа и црквата, Словенската црква, тога се единствените темели, продолжувачи и чувари на делото на свети Кирил и Методи. И тој период ќе трае 800 години, се до преродбата, кога ќе има потреба да се јават нови преводи на говорни наши јазици, за да биде, нели, распрана Библијата, бидејќи веќе тој јазик ќе застаре. Овој пресек низ историјата на библиската традиција посебно доаѓа до израз со продорот на народниот јазик во писменоста, кога со право може да се каже дека започнува да се крива превезот на темнината на црквата, што настанал заради неразбирањето на Словото Божјо на архаичниот јазик. Времето бараше нови предизвици и свое место во светлината на живото во црквата. Е, сега, вака, за моје време, додека јас учев богословие, па потоа студирав, дали оскудевавме од литература, дали таа схоластика ни е наметна таа мисла, дека навистина тој период, 12, 13, 14 век, е темно, непознат. Но денес не можеме така да кажеме, затоа што земете ги само делата од колегите од Институтот за литература и книжевност, ќе видиме колку и тогаш имаме напредок во науката.
Конкретно, например, да ги вземе препишувачките школи, кои биле при манастирите. Па да вземе, например, Кртовската книжевна школа, па да вземе Слепченскиот манастир, па да вземе Скопската книжевна школа во Марко манастир на други места, ќе видиме дека не само што се препишувале старите книги, туку има дури и обиди за нови состави, она што би рекол Блаже Коневски за прочит, кои се користеле нели и во училиштата тогаш, црквно училиште, црквно општинските училишта. Ако го земеме тој термин како темнина, можеме да го употребиме она што вие го потенциравте сега во застареноста на архаичноста на старословенскиот јазик, затоа што во црквата дојдат нови луѓе кои веќе не го разбираат црквнословенскиот јазик. Значи, имало потреба Евангелието, Библијата, литургијата да им се приближи на говорен јазик, за да можат нели новите поколенија да го разберат. И затоа во тоа време ќе се јават обиди, дали од грчки, дали од црквнословенски, да се прават преводи на потребните евангелија кои се читаат во неделите, нели? Па ќе денес ќе најдеме дури Трилско евангелие, например. Па ќе најдеме Кониковско на Божигробски превод. Па ќе најдеме Куликиско евангелие. Па ќе најдеме Бобошчанско евангелие од Бобошница и така натаму. Сите тие се последната врска со литературниот јазик. Тоа се наши македонски говори, иако некои од овие што ги спомнав се дури на со грчки букви, но се на народен говор кој веќе се разбирливи за луѓето. Но сепак имало потреба или дошло времето кога требало Библијата целосно да се преведе на современ литературен јазик. Кои се најважните податоци до кои што дојдовте како истражувач? Може би веќе да поминеме конкретно со обидот да се преведе целиот библиски текст на современ македонски литературен јазик. Преводот се одвивал во три фази, би рекол. Едната фаза е од 1942 до 1944 година. Само да бидам појасен, тоа е се уште значи, војна окупација кај нас. Преводот се врши скришум и самоиницијативно преводот го врши тогашниот професор по литература Ѓорги Милошев, тоа е истовремено и свештеник во Велес, во Црквата Света Богородица, и е се уште на некодифициран македонски литературен јазик, се уште кога не имаме ниту држава, ниту пак црквата не е обновена. Вториот период е по ослободувањето, кога веќе се формираат духовните одбори, се отпочнува со обновување на нашата црква, има оформено иницијативен одбор која води целата таа процедура и тоа ќе трае некаде до 1957 година, кога ќе се обнови автокефално, автономността на нашата црква. И третиот период од 1957 година ќе трае се до 1990 година, кога ќе се промовира Библијата. Традицијата веќе ја спомнав, преводот е воден, преводот е исто така вршен според тоа што го вршеле светите Кирил и Методи. Значи, введено е најнапред Евангелието. Тоа ќе се објави 1952 година како престолно, како богослужбено Евангелие. Потоа ќе се отпечати 67-та вториот дел, комплет новиот завет, и дури 1990 година ќе си дојде она целосната Библија на македонски литературен јазик. Е сега, несомнено дека преведувач и иницијатор, или ајде да се изразам современо, проектот за преводот на Библијата, му припаѓа на архиепископот Гаврил, иако има учество, например, во преводот, дефтероканонските книги ги преведе архиепископот Михаил. Но ако споредиме кој е
колку авторски табаци, например, се на Гаврил, колку на Михаил. 130 авторски табаци се на архиепископот Гаврил, а само 25 се на архиепископот Михаил. И сега некој ќе рече, па има учество и друг, па не може да се нарече, например, Гаврилов превод. А зошто да некога ни еден квалификуван екзегет денеска не би рекол дека целата книга на Исаија е дека е негова? Или, например, Петокнижијето Мојсеево дека целосно го напишал Мојсе? Или, например, Давидовите псалми? Се знае точно дека има учесници и други, но сепак се нарекуваат Давидови затоа што 80-90% се негови и заради авторитетот и времето во кое се наоѓа. Така што со право ќе си дојде редот кога ова првичната Библија ќе си се нарекува Гаврилов превод, затоа што ќе дојдат други изданија. Еве конкретно да ве подсетам дека ние веќе имаме ново ревидирано издание. И тоа си во добито е наслов ревидирано издание. Ќе дојде следно издание кој ќе си се нарекува екуменско издание, например. Со оглед на тоа дека ќе сакат да бидат учесници, нели, и католичката црква, и протестантите, и ние, така што ќе си има сосема нов пристап. Архиепископот Гаврил со голема посветеност, како што вие во една прилика истакнате, работеше речи си 50-тина години на преводот на Библијата, ама тој, вие како што потенциравте, дури не се ни подпишал, нали? Така изјавувате. Да. Ама сега доаѓаат овие иницијативи да се нарече Гаврил превод. Се сега вака, тоа тој го изјави во последното негово интервју, дека јас работам на вистата 50 години, но не се ни подпишав. Тоа го рече така затоа што не сакаше ниту да се фали со неговиот труд, но делата пак за тоа ќе говорат. Кога се отпечати Евангелието 1952 година, се знае дека е тоа негово дело и иницијативниот одбор му даде првиот примерок, му го посвети нему со Лупфи, така што се подпиша председателот на иницијативниот одбор, што значи дека признание за преводот. Кога дојде ред Библиското друштво да го печати целосно новиот завет 67-та година, првиот примерок со посвета, со име и презиме, со позлата, ако забележувате оваа послатата, му ја додели токму нему, зашто не е на друг токму нему. Кога дојде ред да се отпечати целосно Библијата, тој сепак направи предговор и се подпиша на предговорот. Сега тоа не значи дека тој сакал, но овие податоци доволно говорат за тоа и покрај она што јас се открив некаде околу 145 писма, преписка со Библиското друштво во Лондон, со представништво во Белград, така што таа кореспонденција е влесена во она книга каде го сместив делото, така се рече, на архиепископот Гаврил како превод на Библијата на современо македонски литературен јазик. Преводот на Библијата, да кажам, значи не е само културен настан, не можеме да го дефинираме само како културен настан, туку тоа има широко значење воопшто за целата македонска нација. Кои беа другите соработници, зашто секако не може да се очекува дека вака едно капитално дело? И воопшто малко да сакате се задржите токму за тоа значење на преводот на македонски, односно на Библијата на македонски јазик, за значењето на нашата нација, за живењето да, наше на црквата, на црковниот живот. Така. Кога веќе говориме дека тоа беше навистина негов проект, сепак, со оглед на ова величина на ова капитално дело, 1700 страници, секако дека имаше потреба од помошници. И може да се рече дека тие негови помошници беа од два вида, два типа. Имаше луѓе кои беа ангажирани директно од црквата, кои службено беа во тек со работата на преводот на Библијата на современ литературен јазик, и луѓе кои беа специјалисти, професори, редактори, теолози, кои требаше целосно да го прегледат редакторски библискиот текст и да го споредат со некои од оригиналите, од текстовите од кои е преводот
правен, за да не дојде до искривување на текст, до некои пропусти, до грешка во преводот, догматско особено и такава таа смисла. Така што несомнено голем придонес во оваа соработка на епископот Гаврил, му е дадоа професорот Методи Гого, подоцна архиепископот Михаил, професорот Трајан Митрски и професорот Борис Бошковски, кои се целосно редактори на библискиот текст. Е, сега, имаше време кога се приклучува и други соработници, но тие се пократки така соработници. А преводот на современата наша Библија е вршен според црквено-словенскиот текст. Тоа е влезено и во првиот договор кога е правен со иницијативниот одбор и преведувачот. И за наша среќа тогаш и во епархијата каде што преведувал архиепископот Гаврил, кои имаат најдоброто руско издание, тоа е ова црквено-словенска Библија, која е препечатена од четвртото издание на Елисаветинската Библија. Првично, за време на Петар Велики, таа е редактирана од тогашните најдобри теолози на академиите во Русија. Потоа земена е, ова е некаде од 1890 година, Црвословенската Библија. Потоа користена е Бугарската Библија од 1925 година. Користена е и поновото издание на Загребската Библија, преводот на Бонавентура Дуда од 1968 година. Користено е руското издание, превод на руски јазик од 1953 година. Е, сега кој ќе ги поврзиме црквословенската Библија, руската Библија и бугарската Библија, сосема логички доаѓа дека нашата Библија е многу блиска со со овие преводи. И кога требаше да се направи целосно редактирање на текстот, комисијата користила и други преводи, може да се рече сите јужнословенски преводи, користен е германскиот превод, користени се грчки преводи понови, така што од комисијата што учествува во сето ова работа, па начело со архиепископот Гаврил, беа лингвисти. Сите добро познава неколку барем јазици, така што може да се рече дека нашиот превод е успешен. Кој е издавачот на македонската Библија? Сето ова, доколку не се јави она за среќа Лондонското библиско друштво, потоа ќе се претвори тоа во библиски здруженија, ќе беше залуден овој труд. Но за среќа представништвото во Белград имаше многу блиски односи со преведувачот, со веќе сега се вклопи синодот кој ја превзеде целосно работата во своји раце и од време на време формираше синодот нови комисии и кога ќе има средби со библиското друштво да се определи дали тоа ќе биде чисто преводот со православен белек, дали ќе биде екуменски белек, дали ќе има протестантски белек. Тука светиот архиерејски синод ја одигра својата главна улога, застана во одбрана на она што се нарекува црквено-словенски текст, наследен текст, целосно нашата Библија да се подпира и на редоследот, и на текстот, и на формата, и на што се вели на теологијата, така се рече, и на традицијата кај нас во Македонија. Особено би сакала на крајот на емисијата да ми кажете дали со овој превод на македонскиот јазик, на современ македонски јазик, всушност си ги потврдуваме нашите македонски траги од давнина па до денес. Како ќе континуитетот всушност? Па вака, да не заборавам, ќе почнам со тоа. Согледот тоа дека спомнат два јубилејни момента. И 40 години од основањето на нашата, од обновувањето на Македонската православна црква,
и преводот на Библијата и факултетот еве 30 години како постои, заслужуваат овие луѓе кои ги спомнав. Начело со преведувачот и редакторите, да им се одаде наистина чест, благодарност најмногу, затоа што наистина ни оставија тестамент, што некои од поетите милува да каже. Јас се сеќавам кога бев се уште млад, кога се формираше еврејската држава и тогашниот председател, не можам на името да се сетам, ја крена Библијата во парламентот и рече, додека постои Библијата, ќе постои израелскиот народ. Јас тоа го употребив само по македончено еднаш, со оглед на тоа дека македонците се увенчани во Библијата. Се додека постои Библијата, ќе постои, нели, и македонскиот народ во таа смисла. Е сега, со преводот на Библијата, Македонската православна црква го оствари, така да речем, првичниот, основниот план. Библијата да допре не само до теолозите, до црквата, до верниците, туку до секој еден добронамерен читател, да може да се ја внеси во својот дом, да ја чита, да се образува, духовно да расте. И во таа смисла, Библијата изврши една духовна обнова кај новите луѓе кои се родија во нашата Македонска православна црква и во нашата Република Македонија. Освен тоа, му се отворија патиштата, така да речем, на Светиот Архиерејски Синод, кој ја забра за преводната богослужбена литература. Така што веднаш по објавувањето на Библијата на современ македонски литературен јазик, почна да се преведуваат богослужбените книги. И сега веќе и литургијата не е скаменета, не е непозната за учесниците. Туку веќе се отидете во црква и ќе гледате подпевнуваат сите учесници. Значи, верниците веќе разбираат литургијата, која исто така е преведена на современ македонски литературен јазик, а Библија од литургијата всушност е текст од Библијата. И другите богослужбени богослуженија исто така веќе се читаат, се пеат на македонски современ литературен јазик.